Македонското здружение на млади правници и Фондацијата Отворено општество Македонија организираат регионални средби за оценка на примената на Законот за бесплатна правна помош. Денеска беа во Тетово. Проектниот координатор од Здружението Гоце Коцевски објасни дека имаат изработено анализа како и предлози за промена на законот со цел полесен пристап на граѓаните до бесплатната правна помош. Законот за бесплатна правна помош беше донесен пред 3 години, сега се навршува 3 години на примената на овој закон. Во примената на законот се имаше некои многу сериозни проблеми во функционирањето на тај систем на бесплатна правна помош, поради што многу граѓани кои се навистина во тешка материјална положба и живеат во сиромаштија, нема можност да ги искористат бенефитите кои би требало да ги нуди овој закон. Овие средби не случајно се во овој период. Идејата е да се повторно да се актуализира прашањето со Законот за бесплатна правна помош, да се продискутира со лица кои го имаат применувано овој закон, да се идентификуваат проблемите и предизвиците при примената, а се со цел кога во евентуалната идна измена на законот, која е планирана за ова лето, да се изнајдат добри препораки кои со цел да се надминат проблемите кои ги имавме овој пат. Најважен проблем е што овој закон не е усогласен со останатите процесни закони. Значи, да лаички да се изразам, овој закон воопшто не соодветствува со другите закони кои уредуваат в други важни области од областа на правото и заштитата на правата. Втората работа, овој закон е претесен. Значи, секој граѓанин кој има имот недвижен, без разлика која е вредноста и која е состојбата на тој имот, нема право на бесплатна правна помош. Така да, поради тоа, поради тој претесен опфат, голем дел од лицата кои се сиромашни во државата, тоа е една третина, се оневозможени во пристап до правна помош. Со овој закон се направи грешка затоа што се одеше на уште построги критериуми. Идејата е, значи, да се изедначат, значи, како што е во Законот за социјална заштита, така да биде и во овој закон. Ова е петта средба од планираните седум, кои ги организира Македонското здружение на млади правници со претставници од државните органи и граѓаните. Цел е запознавање со проблемите од регионот и понатамошно отстранување на препреките.